Еднак во подмолно е тоа што почитувани Мицкоски се става во улога на истражител, вештак, обвинител и судија. И онака од ракав става на маса факти кои немаат допирна точка со реалноста. Внимавајте, сето ова Мицкоски не го прави затоа што е загрижен, затоа што му е жал за загубата на човечки животи. Туку безскрупулозно се бори за гола власт. И ништо друго.